Вчерава во Синеплекс се одржа завршната пресконференција од овогодинешното издание на меѓународниот филмски фестивал Кине Нова, кое со филмската публика сподели приказни на бројни филмски автори, а во рамките на главната селекција беа прикажани 8 филмови, од кои жирито за најдобар филм на Кине Нова, за исклучителна и длабока човечка приказна. Наградата ја додели на филмот «Чуварите на формулата» во режија на Драган Белогрлич, кој вчера во Синеплекс ја имаше регионалната премиера, една недела пред премиерата во Белград. Екипата на Добро утро секое утро беше на пресот, каде присуствуваа директорот на фестивалот Небојша Јовановиќ, представници на продуцентската куќа Скопје Филм Студио и наградениот режисер Драган Белогрлич, кој искажа благодарност за добиената награда и раскажа за предизвиците за неговото последно режисерско остварување, за кое вели дека било најкомплексно и најтешко досега. А наградата за него била вистинско изненадување. Посебно што нисам очекивал, да, нисам ни знал да овој фестивал има награда. Последниот пут кога сам бил на овој фестивал, он е бил само ревијални. И овај... А онда сам синот сазнао, така да е испало као да сам дошао да примим награда. У ствари, ја сам дошао да представим филм, а ово е било едно лепо изненадење. Дали имавте препреки од некого за да истражувате на темата? Нисмо имали никакву врсту проблема. Имали смо код неких луѓи, у Винчи смо наилазили на оно што се каже зид чутања. И кои не се просто овие стари неки научници кои се што да били живи, значи пред 7-8 година кога сме ми то некако покретали, овај не се били расположени за разговор. Ето тоа е овај тоа иначе био е еден став у Винчи е био да се о том догаѓање не говори никада јавно и просто неверојатно колико е година прошло да ти неки луѓи кои јас увек се придржавају тога. Да, сад е дошла нова генерација научника, млади кои желеа, мисим, кои немају проблем да о томе причаја, или овие стари кои јас увек памте то, оние углавно не желеа о томе да говоре. Како приказна, како за сценариото, што беше првично што те заинтересира, значи дали тој историски момент или одредени карактерите кои што во тој момент се наоѓаат и им се случува тоа, како ти реагираат на тие околности? Па знаеш како, прво почнеш оно што мене ту највише заинтригирало јесте та два како да кажем, та два догаѓаја кои се била повезана, а кои се диаметрално супротна. Имате с една страна група луѓи која ради експерименте нуклеарне са идејом да можда направи едно оружје кое разара свет. И то сам рекао јуче мало после филма, а онда тај догаѓај произведе еден потпуно други догаѓај, догаѓај кој напреджува свет. А плюс све то се деси због емпатија и хуманости неких луѓи кои njih nisu ni poznavali. Ono što je meni bilo najimpresivnije tu je bilo da sam ja pošao od toga da li bi danas nešto tako moglo da se desi. I shvatio sam da ne da nema šanse, nego to ne postoji ni kao opcija da bi danas neki ljudi žrtvovali bilo šta svoje i za neke ljude koji poznaju, a kamoli za neke nepoznate ljude. Sad evo, ne znam, da mi zamislimo situaciju u kojoj neki Palestinci sada iz pojasa Gaze dođu, ne znam, u Beograd ili u Skopje i njima je potrebna neka pomoć. Možda, daj Bože, da postoje neki ljudi koji bi se prijavili to, ali da bi baš rizikovali svoj život, to je nešto što je jako teško poverovati danas. A taj događaj se desio samo pre 65 godina, a radi se... Znači, o nečemu što je fakat i što se stvarno desilo. E, to je ono što je mene najviše u stvari. A onda su došli karakteri, onda smo... To je već deo nekog, da kažem, kreativnog rada i tako dalje. Tako da, bar ja uvek krećem od neke teme
koja mi je zanimljiva. Pokušavam da u toj temi nađem neki svoj ugao gledanja na nju i onda ide taj deo koji je naravno najvažniji, a to je da osim priče vi napravite i zanimljive karaktere i odnose i nekako pokušate da plasirate tu neku svoju osnovnu ideju.